Ja som Metodia Veľovský, robotem vo Makedónsku, to je ekološko družstvo. Ja sa robotem na projektu za zaštitu na mršaviaci, to je vo Makedónia. Nie sme denes na Pešti, kde sú rata na rekata Babuna, to je jedno tradicionálne mesto za mršaviaci, to je Republika Makedónia. Za žal, nový lokalitet, denes im ostane to samo jedno dvojka egyptský mršaviac. Odminatite poveke parovi beloglavi mršaviaci i nekoľko dvojky egyptský mršaviaci, znači denes je preostaná samo jedna dvojka egyptský mršvedec. So pomoč na speleolozi, to od planinárskoto družstvo Solunská glava, nie denes izvršili sme prstenúvanie na mlado, to je dvojka. To je jedna mnogo važna aktivnosť, koja otkriva potenciálno, može da otkrije mnogo tajni za život od novije ptici, posebno pri migracija, ta pri to zimovanje u Afrika, znači za patišta tako ga odbirat, za podračja tako što ga odbirat i za dolžinata na životniot vek. Денес овде Шторпат, пред два дена бевме во околината на Велес. Направивме обиколка на трите двојки египетски маршојаци кои што живеат околу Велес. Сите од нив имаат млади и денес ќе успеавме да прстенуваме две од тие три млади. Дали ќе го прстенуваме и третото се уште не знаеме, веројатно. Хидроген служи за да ги избели пердувите на крилото. Три пердуви белиме со цел за нејзина лесна идентификација, значи лесна идентификација на птицата од далеку без да треба да се прочита прстенот. Тоа се гледа лесно низ двоглед. И три години ќе ги носи тие ознаки, односно секоја година по една помалку ќе има, затоа што примитарење ќе исфрла по еден пердув годишно. 32 см за крило. Сега ставаме алуминиумски прстен, се става и алуминиумски и пластичен прстен. Алуминиумскиот прстен е траен, а пластичниот може за неколку години да го загуби. Да стане пластиката премногу крута и да пукне. Мао, што значи тоа? Моја шифра за Македонија, а ова се е ознаката. Така имаме најголем број комбинации со две букви, кои што не се повторуваат. Се исклучуваат проблематичните букви кои што може да направат забуна при читањето. Станува збор за глобално загрозен вид. Од пред две години овој вид е вклучен на светската листа на глобално загрозени видови.
станува збор за вид кој што брзо исчезнува од лицето на планетата. Фантастичен пат на популација што има во Индија, во Африка, азиските популации сите, па и во Европа. Значи, Франција е единствена земја каде што овој вид е во зголемување. Меѓутоа и тоа не е сигурно дали се работи за вистинско зголемување или само за миграција на птици од Шпанија. Најголемите популации се во Шпанија и во Турција, додека Македонија вкупно број некои 28 до 30 двојки. Денес, за разлика од пред 20-ти на години кога имаше 130 двојки. Земеме само две помали предувчиња заради генетска анализа, која што ќе го покаже полот на птицата. Сирота Пести е едно традиционално место за грабливи птици. Значи, покрај египетските маршојаци тука може да се види и суриот орел, една двојка на сур орел. Лисец лушчар постојано се среќава. Сив сокол, различни ветрушки, други видови соколи, редовно надлетуваат царски орли, црни луњи. Така да станува збор за едно многу интересно место од орнитолошки аспект. Не е ни чудо што уште во 1989 година оваа клисура, заедно со клисурата на Тополка, е внесена на списокот на значајни орнитолошки локалитети во Европа. Тоа е статус кој денеска оваа клисура едва и го задржува. Значи, една двојка египетски маршојаци не е доволна за да го задржи статусот на значаен орнитолошки локалитет, меѓутоа заедно со поширокото подрачје и некои други видови кои што влегуваат во тоа, пред се царскиот орел, се уште оваа клисура е на списокот на значаени орнитолошки локалитети. Деценија на ово место живееше и се гнездеше белоглавиот орел. Белоглавиот маршојадец, или познат како белоглав орел, има светло кафеаво тело. Препознатив е по тоа што има долг бел врат. Обично тој се движи во јато, кружно се движат високо во небото. Димензиите на неговото тело се од 95 до 105 сантиметри. А распонот на крилата му е од 240 до 280 сантиметри. Идеме се од озгора од врвот на Пешти, се спуштаме надоле, таму, Клин, овдека Клин, се спуштаме за да влеземе во оваа пештера, овдека што ја гледаме позади. Кога влеговме во оваа, овдека наидовме на фосили од орли. Што значи, знаеме дека орлите се исчезнати, исчезнуваат од овој предел овдека, да не одлогувачуваме зошто и како тоа се знае. Така да, овдека најдовме нивна гробница и сега ќе влеземе натре да ги видиме уште еднаш по каква состојба се и да ги снимиме. Не само тоа, ние ги најдовме, знаеме каде се овие орли. Но наше не е да одлучиме, да одредиме, да кажеме кога се они тука умрени, зошто се умрени, загинати или се, што се случило со нив, тоа ние не знаеме. Јас доаѓам 10-тина години веќе на клисурата на Пешти, ниту еднаш не имам видено белоглави маршојаци. Веројатно прелетуваат во потрага по храна, меѓутоа, значи, одам на негнездот од 1980-тите години, веќе негнездот на оваа клисура.
Па може да се спекулира многу. Најверојатно се работи за птици кои што може би уште како млади пропаднале во пештерите или не можеле да излезат, може би пред старост пропаднале во пештерите, може биле отруени па пропаднале во пештерите, значи има многу различни теории. Не се работи за фосилни остатоци, значи сепак се работи за едни птици од поскорешното минато. Така да би можело, би било интересно да се испита ете нивната старост, меѓутоа се уште не знаеме каде да се обратиме за една таква стручна помош во Македонија. За мене едно од најубавите места воопшто во Македонија, значи уште кога го видов влезот долу портите, знаеш дека тоа е едно од најубавите места во Македонија. Со уште неколку други, веројатно меѓу првите пет. Штета е да не се ужива во овие убавини овде, меѓутоа колку подалеку толку е подобро за орлите, значи нема потреба да се вознемируваат, да се доближуваме до гнездата, нема потреба да бидеме гласни во клисурата. Едноставно само да уживаме. Колку е безбедно зависи од луѓето кои што е водат. Ако одите сами, ако немате искуство, не се препорачува, не е безбедно. Би препорачал во клисурата да уживаат како туристи, да ја запознаат прво оддалеку и да научат да ги ценат незините вредности. Значи пештерите, пештерските цркви, различните видови лилјаци по тие пештери, црниот стрк, грабливите птици. Тоа се учи да се сака оддалеку. Кога ќе научите за што се работи, тогаш може да му се приближите на одреден вид. Тогаш знаете дали премногу го вознемирувате или не. Дали му пречите во неговото живеалиште или сте поканет гостин.